12 март 2018 година. Под циклонска активност, грмотевици, врнежи, наместо порујни ќе бидат, значи, Македонија, Албанија, делови од Црна Гора, Бугарија и Грција. Во Македонија веќе е жолта фаза, некаде може да биде и портокалова фаза. Најпрво врнежи ќе има во западните, северните и северозападните делови од Македонија, а повеќе грмежи ќе има на останатите делови од Република Македонија, но треба да се внимава на отворено, бидејќи грмотевиците знаат некогаш да направат и проблем. Врнежи ќе има и во другите делови од Република Македонија, некаде врнежите ќе имаат воден талок од 30 литри на метар квадратен. Ете, такво ќе биде времето над Република Македонија во наредниве 24 часа. Внимателно на отворено.